Продолжуваат натпреварите од традиционалниот Петровденски турнир во мал фудбал кој го организира општина Кочани. Синоќ ќе се одигра третото коло, пошто се познати екипите кои како полуфиналисти натпреварите ќе ги одиграат утре вечер. Па еве, синоќ ќе заврши, значи, третото коло, кое се играше на 8 јули. Се сретна Вембли, Веникум Мобиле, заврши 2-1. Втората утакмица играа Истра кај Тоше, заврши 5-3. И третата утакмица, Масив Дизајн, Македонија Горни Подлог, заврши 1:0. Значи, во вторник ќе се сретнат четирите екипи за разигрувањето за првак на Петровденскиот турнир, и тоа од екипата Истра и од екипата Б Македонија Горни Подлог. Утакмицата ќе се игра, значи, во 19 часот, додека втората утакмица Вембли и Масив Дизајн ќе се игра, значи, исто така од 20 часот. Како ја оценувате посетеноста на турнирот од страна на кочанската публика и очекувате ли масовно присуство на публика на финалните натпревари, еве, на 12 вечерта? Па да, и интересот е голем. Исто така го направивме така да биде распоредот да не се поклопуваше со кошарката. Се надеваме, значи, во вторник и во четврток на ден Петровден, кога ќе се организира и финалните натпревари, и победникот кој ќе биде, значи, за прво и второ и трето и четврто место, ќе биде од интерес, значи, и кај граѓаните и кои сакаат едноставно да го посетат ова финално натпревар кој ќе се организира, значи, по 11-ти пат во општина Кочани. Двата полуфинални натпревари ќе се одиграат утре вечер со почеток од 19:20 часот на спортските терени во дворот на гимназијата. Натпреварот за третото место ќе се игра на 12 јули во 19 часот, додека финалниот натпревар од годинешниот Петровденски турнир е закажан за 12 јули во 20 часот, кога ќе бидат доделени наградите и прогласени.